За 8 години на Универзитетот Гоце Делчев Штип се запишале 24.000, а во првиот циклус дипломирале 3.500 студенти. Изјави ректорот професор доктор Саша Митрев во интервју за студентската телевизија. Во втор имаме некаде околу 3.000 студенти запишано, а дипломи помалку од 1.000. Значи, и тамо се движеше бројката некаде околу 15%, а трет циклус, значи, од 40 и нешто запишани студенти на докторски студии, само еден докторат имаме. 12% е дипломирани од вкупно запишаните, според ректорот Митрев, кажува и нешто друго. Печаток јас имав кај некои структури дека Универзитетот Гоце Делчев дели дипломи. Има дадено многу дипломи, а тоа воопшто не е така. Значи податоци, бројките окажуваат дека не е така. Во однос на квалитетот на наставничкиот кадар и толку споменуваниот импакт фактор, Митрев потенцираше. Ако една третина од трудовите кои што излегуваат со некој фактор на влијание се баш кај нас, значи имаме луѓе кои што знаат да што значи универзитет, кои се свесни за начинот и веќе на некој начин се обучени во начинот на организирањето на универзитетот, работењето на универзитетот. Во идниот период пред универзитетот предизвик се изградба на студентски дом, универзитетска библиотека и објект за факултетот за медицински науки, изјави ректорот Саша Митре во интервјуто.